Ке се кпиме? Ке се кпиме, чекај вака, значи јас со органски органско млеко од коза со некои растителни чуда со масла и така натаму, овој беби сапунот, ја мислам дека со беби ќе се забаѓам вака. Ако ова не знам како да фе, ама мирисним слободно. Добро. Одлично. Па убав е? Да. Федор, за нежна кожа? Федор сапуните се оние органски сапуни, така, кои што топло ги препорачуваме на секој еден од вас, бидејќи навистина не се одржат ниту една, како би рекла, вештачка сустрка. Природни органски, значи, природни од природа, за природа, така, и тоа е совршена комбинација. А господинот Сашо, кој што е главниот виновник за постојање на овие сапуни, е тука заедно со нас во студијата. Добре ден, добар ден, поздрав до вас и до гледачите. Драго ми се видиме после одредено време повторно и да поразговараме малце на оваа тема. Имаме и новитети, да. Така да има многу за што да се зборува. Ајде за почеток, што во суштина представуваат органските сапуни и како воопшто дојдовте до идеја да направите органски сапуни? Па природните сапуни пред се, а потоа и органските во зависност од тоа какви масла ставате внатре. Дојдовме и до идеја заради тоа што во подеме расте поради целата околина што е околу нас со сите хемиски моменти што ги имаме околу нас, што ги користиме како козметика, гардероба, детерџенти и така натака. Сметавме дека делот за личната хигиена е можеби најбитен, бидејќи кожата како наш најголем орган, мораме да ѝ посветиме малце повеќе внимание. Таа за разлика, на пример, во зимата кога ставате, треба се става исто природна козметика поради сушење на кожата, но и во лето хемиските козметички средства во комбинација со сонцето не се е добра варијант. И треба човек што повеќе да избегнува хемиски овај средства, дали се работело за перење на коса, на лице, на тело и така натака. И тоа е една гранка која што расте. Луѓето се повеќе се информирани, интернетот го направи тоа да се повеќе знаеме што е природно, што не е природно. Тука се лабелите кои што му пишуваат на секој клиент, може да си прочита што добива самиот продукт. И расте потребата, поготово на запад расте потребата за природните продукти, како за храната, така и за козметика. Ме интересира која е процедурата за да се направи сапун? Го знаете она пењил се, пењил пари. Да, пењил се, пењил, да, да. Така е. Па сапунот потекнува по некои списи уште од 2800 година во времето на Бабилон, се спомнува неколку пати во Библијата, потоа станува и облигаторен за време на кралот Чарлс I во Англија во 16 и 17 век поради ширењето на чумата, оти прво било бенефит на богатите да може да си го дозволат. Меѓутоа неговите први корени се од, значи, 2000 4000-5000 години како се користи. Тогаш се правел со варење на масти животински и на пепел. И се стврнува масата. И се стврнува. Тоа е единствен начин да вие добиете стврната маса која што може да добиете сапунска сол која што ќе ви прави природна хигиена на самата кожа, да немате никаква хемија внатре. Се друго е побрзо, полесно, поевтино, но имате хемија која нанесувате на себе. Ние не ставаме никакви како се создава. Па се создава со ладен процес, тоа е ладен сапонификациски процес се вика. Има ладен и топол. Топлиот процес млеко? И козјо млеко, да. Ние топлиот процес го избегнуваме бидејќи треба термички да се обработуваат маслата над 90-100 степени и спетаме дека маслата веќе тука ги губат некои свои природни карактеристики. Сега многу луѓе не прашуваат еве и по форуми, по сајми кој годиме зошто инсистираме на органски масла и на природни ладно седени масла. Бидејќи немало разлика ако ставите рафинирани и нерафинирани, но ние таа разлика сме осетиле на нас, бидејќи сапуните пред се ги користиме во фамилија и на нашите најблиски, нормално, потоа ги комерцијализиравме пред година и пол две дена и почнавме да ги продаваме. Еве, имавме некој извоз и во Норвешка, во Канада, во Германија, дури и во Кина. Браво, каков е фидбекот до сега, Саша, со супер, тоа, ние немаме никакви забелешки, тоа не е најбитно. Значи имаме само пофални зборови, ние не сме лобирали на пример кај одредени дерматолози и така натака, ни се случува одредени странки да ни кажат дека одреден дерматолог во некој град во внатрешност им го препорачал, не знам, за сува кожа, за лишење на лице, за лишење на главата и така натака, што дали, особено ни е драго. Дали тоа значи дека овој сапун се користи буквално за секој дел од телото? Апсолутно за секој дел од телото можете да го користите, оти видите, вие мора да водите хигиена на телото. Ние сакали не така, мора, поготово, така. Мислам. Секоја кожа е различна, но она што со овој сапун го добивате е тоа дека не може да имате никакви негативни нус ефекти. Сега, ако вас ви кожата е исклучително здрава, вие да бидам груп, може да се избањате со било што, нема да имате никаков негативен ефект. Но, за жал, денеска процентот на осетливи кожи расте се повеќе и повеќе, поради околината во која што живееме.
и луѓето треба малце повеќе да внимаваат околу тоа каква козметика користат. Овој пазар е еден мал сегмент од големиот пазар на хемиската козметика, која што ја кажувам, тој ствари детерџент адаптиран на pH вредноста на нашата кожа, кој што луѓето го купуваат. Нормално, тој со цената е поевтин бидејќи користи хемиски средства кои што се поевтини, се произведува машински, не се произведува рачно. Ние овие сапуни ги правиме 24 часа, па ги сушиме 4 недели, па ги селектираме, ги пакуваме и тогаш дури ги ставаме на пазар. Значи, и секој сапун е рачно направен. Отприлика колку е за еден сапун, колка па минимум 30 дена. Еден месец. Минимум 30. Ако е, например, Castel Soap, што планираме да ги правиме во иднина, тоа е само од маслиново масло. Он е многу мек во почетокот, он треба да се суши 6 месеци до година дена и тоа се едни од поскапите сапуни, меѓутоа потоа се добива еден преубав бар за бањење и ќе шириме палетата. Колку е трајноста сашо на сапуните? Трајноста на сапуните природни, да ви кажам искрено, е неограничена. Ние заради законот, да, мораме да ставиме 2, 3, 4 години, мора да постои одреден рок на гаранција, условно речено. До тогаш е најдобро да се да се искористи. Но ние имаме сапуни што се стари 5-6 години, што сум ги направил тогаш и ми останале по уште разно разни плакари, истиот мирис го имаат природен, сме се бањале со нив. Исто, ништо немаат променето, дури ни во тежината, тогаш ја и често се прашувам која е причината да се стават конзерванси по секоја цена, ова или парабен или слично. И сега бидејќи сакаме да дознаеме во суштина што се има во вашата палета так. И да. Какви се видови на сапуни постојат со оглед на тоа дека зад камерите ни кажавте дека има за сува кожа, има да, за има за кожа, кожа, има за беби да. Никакви сапуни. Жолта едиција, црна едиција, да. Беби. Што да се каже, ова нешто дури било и за бричење. Да, тој сапун имавме чест. Ој мора да пени многу, значи. Да, беше сега во Загреб институтот за дизајн. Спакуван неверојатно. Да, институтот за дизајн го беше некој натпревар за дизајн на балканските простори. Тоа е реномиран натпревар на кој што учествуваат фирми како Виталија, Тиквеш, Пиваре и така натака. Имавме чест и ние да бидеме со овој дизајн. Инаку овој сапун е специфичен по тоа што обично фирмите што прават природни сапуни ставаат стеаринска киселина во самиот сапун за да се добие пена при бричењето. Меѓутоа ние ставивме путери природни органски кои што природно во себе имаат висок процент на стеаринска киселина, која што како вкупен збир ни дава чувство и ни дава ефект да се прави пена, а вие да не ставите никаква хемија на себе. Пената можете да нанесете на кожа било кој дел од кожата, таа нема да ви пече ни после пола саат ни после 2 саат, за разлика од купешките пени кои што веќе почињаат да штипаат после одредено време, неколку минути ако не ги избричите, ако не се тргне од лицето, може да ви остави црвенило поради хемиските средства внатре, ментолот и така натака и така, парфемот и слично. Ова нема никаков парфем во него, значи нема шанси да се јави ке некоја алергена реакција. 50% обично ставаат стеаринска киселина, ние 100% сапунот го правиме со масло, со самото тоа го правиме и повреден. Еден таков сапун со секојдневно бричење трае околу 9 месеци до година дена. Значи, сосема доволно. Другиот сапун е жолтиот. Значи, да се бричиш и гале да не. Гале немаш, да. Да слушнеме за жолтата едиција, тоа е ова, така? Да. Тоа е за сува кожа. Ова е за сува кожа. Да, во него има маслиново масло, ладно седено, нерафинирано, кокосово масло, палмино масло и органско козио млеко. Има лаванда, има се извинувам, розмарин, има зеолит. Овој сапун е, например, за мрсна кожа, тој е полн со активен јаглен. Сите бои на сапуните кога ќе се отвори сапунот се природни бои. Значи, тие бои се добиени со состојките внатре, не се добиени со вештачки. Значи, овој би требало да е црн, да, да според тоа што црн, се одржи да, јаглен. Да, активниот јаглен. Може? Да, секако. Сите сапуни, својата боја која што ја гледате, они немаат некој специфичен мирис, бидејќи природните сапуни не треба да имаат некој специфичен мирис. Така. Што му сетите мирис во сапун, да знаете дека има парфем внатре. И ние ако ставиме есенцијални масла внатре, кои што се потенцијални алергени на одредени кожи, есенцијалното масло испарува за 15-20 дена. А она што не испарува е само и само парфемот. А не сакаме, сакаме да обстанеме на тоа дека овој праве што сме опатиле да си биде природно и тука да не. Еве конкретно овој сапун сега е нов. Направивме производство и алати кои што ни овозможуваат малце поедноставно производство на сапуните за разлика од овие кои што секој посебно се лие во силиконски калап, покомплицирани. И овој ќе го понудиме за доста
по-прифатлива цена за пошироката популација, и ние имаме цело време еден императив, сакаме да ја спуштиме цената на сапуните за да може секој да се ја приушти, да не биде недопирлива за поголем дел на луѓето. И сакаме овој сапун кој ќе го видат у рафт поред хемиските други сапуни да биде приближен со цената и да може да се користи за дневна употреба, да не биде нешто само да се купи специјално за лице или специјално за одреден дел на тело, бидејќи е поскап. Овој сапун сакаме се користи за секојдневна употреба, моментално бараме дистрибутер, кој бидејќи ние сме као фирма мали се уште да можеме да ги дистрибуираме, и кога тоа ќе го направиме се надеваме дека во сите продавници низ Македонија ќе го има. Овој зелената линија, ајде како да ја кажеме. Да. Судржи внатре канабис, да, кој што е редкост, мора да признаеме. Па нема друг сапун тако во светот кој што е регистриран со баркод со екстракт од органски канабис. Тој инаку органски канабис, так, екстракт. Так. Тоа е по европската регулатива со 0,2% психоактивна субстанца THC, значи над повеќе од тоа ние не смееме да купуваме без рецепти и слично. И тој канабис ние го користиме. Има 12 CBD, лековитиот дел исто така во што е во самиот канабис, и ние го ставаме во тој сапун. Ни беше исто така желба да направиме овој еден сапун со канабис, како линия, што нема никој направено. Прават. Тоа значи дека ќе ни ја направи повесела кожата? Па, нема да ја направи, бидејќи психоактивната субстанца не е присутна. Верувам дека е за малку покомплицирана кожа од типот на црвенила, да, црвенила, одредени псоријази. Гледате, луѓе има делови на тело кои што имаат сериозни проблеми со кожата, они мора тие делови на тело да ги третираат некако со хигиена. Не може ги остават да ги запустат, да не ги перат, заради тоа што ќе ги пече некој сапун или слично. Мора да се перат. Не, ова е вистинска можност за оние кои што се соочуваат, да споменате псоријаза или пак одредени други видови на кожни заболувања. Било кој. Кај многу луѓе забележале на водолниот дел на екстремитетите, да, се перута кожата, посебно тоа, се љупи. Да. Еве на пример после сончање кога почнува да се љупи кожата, тогаш претпоставувам дека најсоодветно капење со природни органски препарати, меѓу кои овие сапуни кои што се и тоа како добро дојде. Дефинитивно, поготово за тој дел што го спомнате на долниот дел на екстремитетите, каде што има лишеви, лупења на кожа и така натака, и црниот и жолтиот сапун се покажа, неаме до сега, мислам, не сме виделе некој да го користи, речеме, со канабисот сапунот, меѓутоа имаме прекрасен фидбек од тие два сапуни што се третира и се намалуваат лишеви. Црниот и жолтиот. И жолтиот. Да. Така. Ме интересира дали останувате на линијата сапуни или пак можеби ќе се прави нешто дополнително, типот можеби млеко за тело, можеби не знам, некаков друг тип на козметика. Направивме две креми кои што се уште не се пуштени во продажба за мрсна и за сува кожа. Долго време, повеќе од можеби пола година ги испитуваме. Ни беше предизвик да направиме крема во која што нема да мораме да ставиме некаков конзерванс, а таа да обстане како таква, значи да не се распадне или слично. И кремите се состојат од природен пчеличен восок и од ладно седени органски масла, но малце по-софистицирани, по-фенси, по-скапи масла, кои што се мелем за нашата кожа. Тоа се аргановото масло, јојоба, маслото од пшенични никулци, високолинско сончогледово ладно седено масло, сусамо, авокадо, аргано, да. Па арганот спаѓа во таа една група од 3-4 масла на светско ниво, кои што се мала бомба за нашата кожа. Например, макадамијата е исто така добар, таману маслото, ему маслото, ама ему маслото се прави од маслотина, една птица. А да ве прашам нешто вака, бидејќи се занимавате со овие работи. Оние што се шампони, купки, туалетни води, во кои што пишува дека има состав арган, има или тоа се е химија? Пе, вака, ќе ви кажам обичен пример. Обичен пример. Ако аргановото масло на пазарот чини едно кило, зборувам на големо, 100-200 евра, вие не можете да купите арган во мала флашичка од 50 милилитри, која што чини 50 денари. Значи, таа мора да чини 800-900 илјада денари и слично. Вие за да ставите во некој шампон кој што чини 100-200 денари, да кажете дека е од арган, тоа не е фер према купците, затоа што ние може да ставиме, например, кокосово масло 3% од самите сапуни, 97% да го направиме со некој ефтино масло и да кажеме сапунот е од кокос. Тоа не е фер. Ние гледаме и по списокот на лабелата како ни се наредени маслата, тие што со најголем процент ни се најгоре. Тоа е некое непишано правило во светот на индустријата таа што е за лабели. Така да, сапуните денеска се прават хемиските, се прават 97% со хемиски додатоци, 3% се става кокос и произведувачите кажуваат имаме кокосов сапун. Тоа не е точно.
Е, точно. Така. Ово, да, не е ли фер, драго ни е, да, драго ни е што постои конкретно Фидори што прави ваков тип на сапуни, особено за ете, оние кои што имаат малку понежна, малку почувствителна кожа, да. Па и за секој еден кој што сака да си ја негува кожата. Кој што сака да си ја негува кожата, бидејќи со овие сите сапуни, можете да ја перете косата, можете да го перете поготово лицето. Косата е малце потврда со природните сапуни после бањањето, меѓутоа тука не ставате хемија на својата коса. Денеска знаеме дека има голем проблем со косопасот, со паљење на. Значи, коса сериозна? Со истиот. Па со што ја миеле косата нашите предци? Порано со сапуни, точно. А косите им биле јаки и невидени. Се сеќавам. Да, жените имале коси до тука, значи немале проблем со толкав со цветање на коси, со цветање на влакното, со паљење на косите, значи ги одржувале со истите. Само што тие сапуни биле тогаш тие луѓе немале компјутери како денеска и тоа е, малце ги мешале вредностите па добивале јаки сапуни, кои што може би не биле толку добри за кожата. Така. Драго ми што си големо задоволство. Да. Беше тоа Сашо собственикот на Фидор и еден од главните виновници за постојањето на вакви органски прекрасни сапуни.